Позади мене ги имам единствените три летни парфеми што сум ги потрошил до последна капка. Ајде одиме со број три. Тоа ќе биде Tommy од Tommy Hilfiger. EDT верзијата, полн со цитрусни ноти, лаванда, зелено јаболко, свеж, зелен, безгрижен мирис, значи перфектен за секојдневие. Кога не знаев што да ставам, кога испаѓав до продавница или кога требаше нешто брзо да завршам низ град, овој ми беше најлесен пик. Под број два, а и не е воопшто изненадно што е, Lattafa Dynasty. Мирис што најмногу ме изненади, не очекував да е волку добар. Добиваш јака комбинација од сочни цитрусни ноти, кремасто сандалово дрво, чист, многу поквалитетен од тоа што очекував за цената, јака проекција, убава долготрајност. Мирисот моментално е 9 од 10. Кралот на оваа видео е од Afnan Turathi Electric. Од сите летни парфеми што сум ги носел, најлесно сум го трошел овој. Бергамот, грејпфрут, после нив има некоја дрвеноста нота на драйдаунот, енергетичен, свеж парфем што цело време само посегнував по него. Овие три ми се единствени летни парфеми што ги имам потрошено. Пишете во коментар кој ви е ваш летен парфем што сте го потрошиле.